Одењето на парламентарни избори ги турна политичките партии во трка за тоа чиј предлог закон е приоритети кои треба најпрво да се усвои. И за законот за јавно обвинителство за кој беа потребни 80 гласа за, партиите со свои пресметки. СДСМ инсистираше за усвојување на законот за ЈО, ДУИ за измена на изборниот законник, движење БЕСА за вметнување етничка графа во личните карти и матичните книги, а ВМРО-ДПМНЕ за распуштање на собранието. Сите барања беа исполнети. Дефинитивно, секој од политичките партиципиенти во обшеството калкулира со одредени свои намери, со одредени цели или слично. Но Социјалдемократскиот сојуз покажа дека пред се и над се е државата. Пред се и над се е правната држава. Пред се и над се се нашите евроатлантски интеграции. ДУИ инсистираше за законот за игри на среќа, ветинг и изборниот законник. Иако беа прашани неколку пати, тие негираа дека го условуваат законот за јавно обвинителство. И изборниот законник беше сменет во раните утрински часови во саботата. Башкими демократик пр интегрим инсистон ме кам бангурси и на лизин пр лојрат фатит пара се та шпорбахет кјо пробарја е кувендит. Ние идвлен еда пр лизин пр ветинг, ние идвлен еда пр кодин зедор. Ме домас до шмари, процеси и зедиве дуат јет на пропушмари ме лижин да ме куштетутен. И движење БЕСА јавно изјавија дека калкулирале со законот за јавно обвинителство. Пратеникот на оваа партија Фадил Зендели рече дека повлегување во собраниска постапка на измените во матичните книги и личните карти се знаело дека тие ќе гласаат за законот за јавно обвинителство. Повлегување на етничката графа во собраниска постапка се знаеше дека ќе го поддржиме законот за јавно обвинителство. ВМРО-ДПМН е постојано бараше да се распушти собранието на 12 февруари, но тоа не се случи. Лидерот на оваа партија се закани дека доколку не се распушти собранието, ќе бойкотираат. Но тоа не го сторија ни во текот на седниците за законите за кои беа против и ја обвинуваа СДСМ. Па јас наистина не го гледам повеќе потребата од учество на ВМРО-ДПМН во рамките на парламентот. И Алијанса за албанците вчера рече дека иако се во опозиција, гласаат за законот за евроатлантската перспектива на државата. Законот за јавното обвинителство е услов за добивање датум од Европската унија, но тоа дефинира судбината на прислушуваните материјали или бомбите во случаите кои се веќе во судска постапка.